1886 година во Новоселското ридарско мало се роди Рајна. Те никој тогаш не помислуваше дека се роди најубавото девојче од тоа време. Кога подпорасна, кога се замоби, беше вистински цвет убавина. Поканата да биде шаферка на свадбата кај Аѓипет. Ѓерката што ја женеше и Рајна беа другачи. И невестата беше убава, млада. Арнама, оваа Рајнета, на никој од сватовите од очи не им се тргеше. Одумени. Е, од тој ден, од таа сватба, и нејниот живот зема нов тек. Се видела со Коце, Марко. Jego zemlje i sanju se vjeru odlaze.
zatočili, vrati se sa deca. Sjećavam se, na Ćošetu kada je bezisteno, živeješe, imaše dućan jedan kola je zendelo. On prodavaše zvonci i nekoj to. Jedan den, on, ko mine neko ubava žena, on tropneše dva pati i izlava spite, to beše se zanači i kondurđi i taka na taka, izlavaše i izlava sike da je gleda ta ubava žena. A za Rajna Bureva koja mineše, četiri pati na kambana to udaraše. I sike se dodade je tamo ka na vratica, ili na prozoru, da se vidi kako, koja je ta i kakva je. A u crkva ko odeše, jedni se krste, a drugi pomladite, gleda se u Rajna Bureva. Ova kuća je na Rajna Bureva. Svekor mi je kupilo od tatko i od majke. Ja s njegi, ne ja ne ja poznam, niti gdje znam njenice. Ništo tajna ne ostanova, ništo ne se skriva. Doznano vaselskete regeni дека Коце се влюбил во Рајна. И јас испеа песната за девојката, во која сите тие беа залюбени. Мелодијата е нешто постара, порано се пеела на други зборови, а овие новосолските ергени измислија нови зборови за неја и за Кот. Така, Кот се не чекаше долго за повторно да се види со својата така на Рајна. Еден ден дојде во дуќанот на Томчо Албаджијата и го пита дали сака да му биде стројник за Рајна. Neka vide, ja sam spremna. Dobro.
Majka imaše pravo. Poče poseka svadbata da vide što posporu. Tako i stane. Rajna Burova je došla kaj, kaj Čičkovi nevesta. Arnoma, njenata bovina toliko bila u cijel svet, kao bovina, nogu, prirodna bovina. Čičkovi kosa je mnogo bilo ljubomoren, ona previše u bovina. I zato je mnogo se, kao, pored nea, не издавал да изпадна на балкон, не издавал да изпадна на пенджер. И все така гъл е под притосък, от любоморство. Арно Мона да си... на балкон ми влезе, он ми изпуде... Да, изпуде го на тъй влезе. Отвод пенджер излезе, надвор. На другото излезе. И така... Он, он иде горе с вики. Унатър не е там, вика надвор. Он е по-тамо, къпа на пенджер, на другото пенджер. От това пенджер он па иде доле, па гледа, па народ се събрали. И вика, он па иде и горе. Защо ти там стоиш себе си, вика, я ти викам да влезеш, да си тераш работа, а не вика да, да седеш, вика, под джамовата да те гледа народа. А луѓето пък си се луѓе и пак оста по некој задоволство им прави. А камо ли пак на оправданата любомора на кора? А Зинат се по-често пред него, песната ја пее и му ја разгорува волната любомора. Кой беше това? Кой? Кой беше това и на кои са ваши шарети? Кой те молам да те не почне пак. Никого не гледаш и никой не гледаш у мен. Да си тука на Двезилото. Двезилото, Двезилото, Двезилото. Мислиш, не знам шо гледаш ни джамо. Ке земам, ке го садзидам джамо, никогаш да не погледнеш надбор на пато. Доста ми беше со тия твои ергани, со таа твоја проклета песна. Да ни останеш се берем детето. Що е, бре, Синко? Защо е пак ваканг? Како шо е, мама? Како шо е? Она мисли дека јас не знам зашо гледа ниш джамо. И онај доле што седи, насо како цело време со неја плакне очи, мамо. Ама не гледа се тој во неја, бре, синко, бре. Ама сестар ти стоеше на балконо и ги поливаше цветињата. Тоа е работата. Не си го прав, синко. Не. Thank you.
града на Зетен беше първата трагедия на Райна. Втората одењето на Коце во војск. Коце служеше во туѓа војск. Го одведува во Бугарија. За кратко време Шутом замина во Бугарија, се разболе од пустата колера, а тогаш тоа беше крај и на живот. Райна го сакаше својот маж, сусите негови, мани и табиети, таков како што си бе. Не го остави сам во тугина, со тешката болка. Отиде и таа у Бугарија и го пронајде болен на умирање. По цел ден беше со него. Нито миг не го оставаше сам. Чува го, на мене не мислише. Цело време до него беа ја не се срзи. Колкото ме сакаше и двајцата да не се. Само раците ги мириша со варова вода. Сакаше да го спаси, такото не сам дома. Брам дома да умреш. Ама чудо не се деци. Еден ден власти ме најдоа. Него се на... Отведоа го у карантин. Повеќе не го видоа. Тогај се секогаш го изгуби. Години остана вдовица само со своите спомени. До ден денешен. Повторно ја опеја навеќе измислената песна за неја, додадоа нови збори.
Е, помина повече от 11 години. Райна вече имаше над 30 години, кога срекета повторно и се насмея. За нейзината убавина и несрекя се чу дори до Скопје. Во нейната куќа дойде скопјанецот Димче Намича. Беше представник на фирмата Сингер. Арнама и он си Рома доживеа истата трагедия во живота. Умрева жената, а сам цел век не се живее. Па реши да ја посака раката на нашето Райн. Беше пово години. Секогаш беше разположен и готов за шеќе. И Райна го бендиса. У него најде човек кој животот повторно и го направи убав и среќен. Ево, случајно на годишен одмор родена во Скопје со детто и мажоми и се сретнуваме у парко седе. Јас со детто си играеш детто, дојде и Райна. Е тука почна она да збореш, ќе си питам тетко дека си, јас со Шчипјанка, ти со дека си, она ме пита. Вика, јас сум Шчипјанка, вика. И ме питува, чија си, како си, ја и кажувам, демек, јас сум на Стемир Проше жена, ама дека, вика, живеете, ние, викам, живееме у Ридо, у чија куќа на Райна Бурева, у куќата. Е, вика, тоа сум јас. Е, викам, тетка Райна, нешто да рече е лошо, ќе може да се сумнеше. А, вика, не, јас сум таа Райна. А Райна, значи, била многу красна жена, многу вала. Не е купила за убавината, она тоа Камил кажа. Купена била за убавината, мажа ми ме купи, вика, за таа личоќа, за да ме воде. Јас, вика, пазар не знам. А на поле никако, а за пари знам ли. А толкова фина жена, многу вала, таква убавина, ја не можам да сретнам се. У млајте сега нема такви убави. Му роди едно дете, синот Борче. Најзаканата песна на Димче беше песната за неговата жена. Не пропушташе прилика да не ја порача во Меана и да не ја запее во некоја, на некоја седенка во кругот на своите пријатели. Беше горд на жената и на песната, изпеяна за нея. Thank you.
другарки бене. Да, ми по-близки бене. По-близки и на сързители или учене в Сима Минческа. Това е една благородна небеше. Благородна небеше, я си ти бене. Не бе, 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 не бе. Менча Бошова, си те бе не знам. Менча беше и она у Сима учеше. Знам, че повечко у нас и заедно деме у Сърфинската бунар. Там имаше на църква всеки, шо е камбанта. Там беме угол заедно. Това сърфът беше там. Че купе он нещо за ядене, че го вземе у рак, ти и ха, викни ме благородна и хай. Сестра и по-нас я дойде на рика, че а напади ми. Това ти по-мала. Това дойдоа Виго, Орданчо и кой беше друг? Ангел. Ангел, не беше ангел, друг кой беше, не знам. Виго Ресавски, да. Виго Ресавски беше и Орданчо.